Знаењето е патување. Кога помислувам од каде да почнам во опишувањето на основите на она што се нарекува западна езотериска традиција, некако природно ми доаѓа да раскажам едно патување. Патување по чии што патеки денес накратко ќе направиме мала прошетка. Замислете го времето кога се уште интернетот не беше толку распространет и кога знаењето како главен извор ги имаше книгите. Да, завршуваше еден век, а со него и еден милениум, а сепак старите добри книги беа влезот во светот на фантастичните ризници на разните знаења. Како страствен и фанатичен читач одбрав да студирам литература. На тие првични предавања почна да ми се отвора еден свет кој дотогаш не го познавав. Истражувања и книги за далечни светови, за различни книжевни традиции и жанрови. Еден од тие жанрови кои имаат силно влијание на разните книжевни школи е секако магијата. Овој феномен го обработувавме по еден од тие воведни предмети и тогаш највпечатлив автор на оваа тема се наметнуваше Џејмс Фрейзер со монументалното дело Златна гранка, каде Фрейзер се обидува да го опише развојот на човечката творечка мисла преку магијата, религијата и на крај преку науката. Во време кога немаше YouTube или социјални мрежи и не се гледаше во малиот екран на телефонот, во време кога се излегуваше во град, социјализацијата подразбираше разговор. Во тоа време, сета моја фасцинација со Фрейзер ме тераше да мислам дека сите сакаат да слушаат за различните ритуали и церемонии кои овој автор ги има обработувано од ширум светот. Така во овие мои дредорења на тема магија научив една животна лекција, а тоа е дека кога ученикот е подготвен, учителот се појавува ненадејно. Еден мој драг пријател, слушајќи ги моите разговори на оваа тема, дискретно, но со доза на интригантност ме запраша дали сакам да ги проширам моите хоризонти со нов вид на увиди во темата која, очигледно, многу ме фасцинира. Моето прифаќање ме внесе во една авантура и патување кое трае и ден денешен. Книгата Клучеви на психичката магија од Живорад Михајлович Славински од денешен аспект ми изгледа едноставна и речиси наивна, но тогаш за мене беше како една волшебна врата кон еден непознат и фасцинантен свет. Низиниот лајтмотив, потпри се на здравиот разум, беше она што ме плени и ми се чини ми ја даде можноста за филтрирање на содржина. Денес, по 2,5 децении проучување, се уште се сметам за апсолутен почетник и само ученик, така што ова мое споделување сватете го само како зрак светлина која осветлува само еден дел од бескрајното море на знаења поврзани со западната езотерија и окултизам. Европа одсекогаш била плодно тло за различни езотериски системи, така што нивната разноликост и распространетост слободно можеме да ја споредиме со народните носии и обичаи. Европа е фокална точка од многу причини. Првин заради Римското царство, а подоцна и заради разните колонијални сили кои освен материјални богатства од ширум светот носеа и нематеријални, односно духовни богатства. Кај сите народи постои некаква духовна традиција, езотериски практики кои во духот на поединечниот народ нудат прозорец кон светот на невидливото. Друидизам, вештерство, шаманизам, разни видови на магија, дивинации, бајачки и исцелувања се само дел од таквите пракси. Повеќето од овие традиции се потиснати или се повлечени во илегала со ширењето и предоминацијата на трите големи монотеистички религии, во прв ред христијанството и исламот, за да повторно испливаат на површина во оној историски период познат како Ренесанса. Токму во Ренесансата почнува мешањето на древните религии, народните духовни традиции и она што представува правобитна наука. Впрочем, во оние стари религиски системи, кои денес поградно се нарекуваат пагански или незнабожечки, религијата и науката биле едно, токму затоа што го имале она врзивно ткиво наречено езотерија.
Науката е на другата екстрема, при што не признава друга реалност надвор од рамките на она материјалната. Ова поларизирана дуалност создава огромен јаз кој го пополнуваат сите езотериски дисциплини. Ако материјата е само врвот од ледениот брег, тогаш духот е се она што лежи скриено под водата. Токму тој скриен дел е предмет на проучување на езотериските науки, оставајќи го малиот дел што е над водата на класичната материјалистичка наука. Денес религијата е во крајноста наречена духовна исклучивост и експлозивност, каде од верникот се бара слепа покорност кон свештенството и институцијата како единствени посредници со Бог. Човекот е ставен во комплетно подредена состојба, каде треба верно и слепо да ги извршува верските ритуали и догми, очекувајќи на тој начин да го доброволи под наводници семокниот Бог, каде Бог и човекот се јасно раздвоени. Окултизмот и езотеријата се синоними кои представуваат челичен мост над инаку непремостливиот простор меѓу материјалистичката наука и догматската религија. Во езотеријата човекот е микрокосмос, односно направен по образот Божи, макрокосмосот, и како таков тој е креатор и создавач на промени. Тајновитоста на езотериските пракси е предизвикана од фактот што таа е помирувачка дисциплина која стои меѓу религијата и науката, и нези ја практикуваат и познаваат истовремено научници, свештеници, но и многу обични луѓе. Се смета дека египетскиот бог Тот ги има донесено езотериските науки од Атлантида, а подоцна ги има пренесено на свештенството во древниот Кем, односно Египет. Друго место каде што наоѓаме пренесување на овие тајни знаења е секако Библијата, а на неа до фасцинантни детали и ситници се надоврзува книгата на Енох. Големо е искушението на окултните науки да се гледа како на празноверие. Обичниот човек кон тој заклучок е наведен од навидум рационалистичката логика на времето во кое живееме. Од друга страна, големите центри на моќ, политички, религиозни, научни, финансиски и други, длабоко се навлезени во езотериските науки и доктрини, но обично затоа молчат и работат во тајност. Таа работа се состои пред се во истражување на бескрајниот потенцијал на неистражените дамари на умот, за кој и меинстрим науката вели дека се употребува во еден многу мал процент. При соочувањето со можностите на тој потенцијал, потребна е огромна самоконтрола и етичка воздржаност од злоупотреби, односно, единствената дозволена употреба е за личен разум. Во сите езотериски школи, моралната вертикала почива на законот на причина и последица, уште попознат и како карма. Во тој смисол, ниеден сериозен окултист не се впушта во пракси кои би ја нарушиле туѓата слободна волја. Западната езотерија ја има таа добра одлика што се однесува како филтер на разни учења. Многу од окултните знаења доаѓаат натоварени со слоеви и слоеви религиозна доктрина, при што за да се процеди слојот на практично применливи знаења, потребно е филтрирање. Најдобар пример е кабалата. Додека традиционалната кабала е еврејско-езотериско толкување на Тората, езотериската кабала го зема само практичниот скелет наречен дрво на животот и преку него практично создава универзално применлив образец за сите останати дисциплини. Како вовед во листата на најважните дисциплини, повторно би сакал да ви раскажам една кратка приказна. Во домот на едно старо скопско семејство, како подстанарка живееше една моја колешка од факултет. При една посета на тој дом не можев а да не останам фасциниран од огромната библиотека, останата во наследство од веќе покојниот сопруг на газдарицата на станот. Како што реков претходно, кога ученикот е подготвен, учителот се појавува. На рафтовите на таа библиотека ја најдов книгата на еден стар југословенски селски лекар, доктор Петар Станковиќ, а книгата се викаше Медицина дивина, односно божествена медицина. А поглавијата од таа книга покажуваа се само некласични медицински дисциплини. Дел од тие наслови се окултни феномени, сугестија, факирски вештини, медиумизам, спиритизам, пророкување на судбината, амајлии,
бела и црна магија и така натаму. Кој би рекол дека овие се наслови од книга која всушност во основа зборува за медицина? Ете, од овде почнува и краткиот преглед за најважните окултни дисциплини набројани по азбучен ред. Алхемија, астрологија, амаилии, видовитост, вештерство, геомантија, гематрија, енохијанска магика, јога, кабала, левитација, магика, некромантија, спиритизам, тарот и така натаму. Листата секако не е целосна и секоја од овие дисциплини би барала посебно истражување и видео кој нормално би го направил ако постои интерес. Овде не би сакал никого да убедувам за исправноста и целисходноста на овие дисциплини. Сите природни феномени, како физички така и духовни, по својата природа се неутрални и од Бога дадени. Само нивната примена може да биде позитивна или негативна. Големи тајни служби како ЦИЕ и КГБ во периодот на студената војна сериозно вложувале во своите езотериски оддели, при што она што не можеле да го постигнат со сателити и слична технологија, го надополнувале со гледање на далечина, астрални проекции и слични техники. Ако во тоа време овие техники давале резултати, верувам дека и денес имаат такви програми кои нормално се работат тајно. Окултните знаења многу често, ако не и секогаш, биле во служба на мокни луѓе, како на монарси и папи во минатото, така и на председатели, министри и бизнисмени во денешнината. Прав модел на ваквото окултно присуство е советничката улога што имал магот Мерлин во Камелот, односно на дворот на митскиот крал Артур Пендрагон. Еве неколку ликови кои оставиле траги во историјата како влијателни окултисти. Џон Ди, кој бил советник на англиската кралица Елизабета I, додека Мишел Нострадамус ја имал истата улога кај француската кралица Катерина де Медичи. Руската царица Александра Романова како свој советник го имала контроверзниот Грегори Распутин. Многу папи, особено во периодот на Ренесансата, биле длабоко навлезени во езотериски практики, кои само навидум се во конфликт со црковното учење. Тајноста во пренесувањето на овие знаења се обезбедува преку еден процес наречен инициација или воведување, каде преку одреден ритуал и заклетва кандидатот се воведува во тајни знаења и истовремено се заветува на молчење. Разгледувајќи ги насловите од мојата окултна библиотека, сваќам дека денес во посет имам наслови и знаења кои во не така далечното минато се пренесували исклучиво преку инициација, заклетва и пред се завет за молчење. За тој дел, каде ќе зборуваме за конкретни техники, автори и книги, како и за самото значење на поимот инициација, повеќе во второто видео кое ќе биде посветено само за членови на каналот Татунчо. До тогаш, секој добро. Ваш Татунчо.